Добро вечер и благослов Божи, почитувани слушатели. Ја сакам оваа вечер навистина да ви посакам убава и благословена вечер и се надевам дека ќе имаме едно убаво и прекрасно време, се разбира, со емисијата Гласот на вистината. Почитувани слушатели, зборуваме исклучително за прашања кои што се многу битни и многу важни, се разбира, за сите нас. Но пред се, само сакам навистина и ми е мило и драго што можеме повторно и оваа вечер да можеме заедно да го слушаме зборот Господов, да се нахраниме од него, да се поучиме од него. Затоа што Словото Господово е Слово на Бога, Слово на нашиот Господ и Спасител Исус Христос. Кога го читаме зборот Божи, се разбира дека нашиот живот добива друга димензија, се преобратува, се преобрезува едноставно. И живееме еден нов живот, исполнет живот, во мир и благослов, затоа што тоа ни го нуди, се разбира, Словото на нашиот Господ и Спасител Исус Христос. Зборуваме, како што кажав, за многу битни и клучни прашања, за нашите животни прашања. Постојат многу прашања кои што можеме да ги поставиме на маса, но постојат три клучни прашања. Од каде сум, зошто сум на овој свет и каде после смртта. Ја би му дал приоритет на овие прашања и би требало да бидат приоритет на секој еден од нас. Се разбира, затоа што всушност овие прашања го окарактеризираат нашиот целовкупен живот. Од каде сум, зошто сум на овој свет и каде после смртта. Навистина прашања кои што сите нас би требало или веќе не засегаат. Но почитувани слушатели, слушајќи ја емисијата Гласот на вистината, јас длабоко верувам дека ќе добиете одговори на овие клучни и важни прашања за секого, се разбира, еден од нас. Каде после смртта? Тоа е прашање за кое што дискутираме, разговараме. Едно клучно прашање, одредено прашање, кое прави одреден притисок врз нашиот живот. Почитувани слушатели, најчесто пати ово прашање си го поставуваме, не подсетува кога сме на некој наш близок пријател или комшија на погреб, кога тој одминал од овој свет и ние себе си се прашуваме, а каде после смртта? Една ден и ние, се разбира, ќе дојдеме на истото место. Видовме дека Библијата многу јасно и гласно зборува и дава одговори на овие, се разбира, прашања. Поточно, целта на оваа емисија е да даде одговор на вашите клучни прашања. Три клучни прашања, важни и битни за секого еден од нас. Но некој сметна, како што и минатата емисија кажав, дека ова е можеби најважното и најклучното прашање, како што кажав, кој прави дополнителен притисок врз нашиот живот. А каде после смртта? Библијата зборува, како што кажав, многу јасно. Вечно со Бога или пак вечно одвоен од Бога. Тоа не зависи од Бог. Тоа мораме на самиот почеток да го рачистиме. Тоа зависи, се разбира, од тебе и од мене. Тоа не зависи од Бога. Каде после смртта, со Бога или без Бога? Подоцна ќе видиме и ќе се позанимаваме со некои стручни зборови кои што ни се опишани, се разбира, а во Библијата, поточно преведени од арамејскиот и грчкиот јазик. Како, например, зборот Шеол, Квебер и така натаму, и така натаму. И ќе видиме што е тоа Шеол, што е тоа Ад, што е тоа Квебер, што е тоа Гехена и така натаму, и така натаму. Но сега ќе зборуваме, како што кажав, за ова многу битно и многу важно прашање. Но не заборавајте, изборот денеска е наш. Ако не многу, барем ова да се запамти.
и да се почни да се размислува. Затоа што после тоа никој не може да каже дека повторно човекот по смртта го има истиот избор и има право на своја одлука. Ние имаме избор, ние имаме право, додека сме живи на овој свет. Затоа е многу важно да направиме избор и да донесеме одлука во нашиот живот по прашање каде после смртта. Да дадеме одговор свесно и разумно на оваа прашање, затоа што Библијата доста ни зборува за оваа прашање каде после смртта. Поточно видовме дека произлегуваме од Бога, видовме зошто сме тука, дека нашиот живот треба да донесе на одредена слава која му припаѓа на Господа Исуса Христа. Но каде после смртта? Тоа е избор наш кој ние треба да го донесиме и кој треба да го води нашиот живот сега, во иднина, па дури и после, се разбира, смртта. Каде после смртта? Ја дадов неколку многу битни важни работи и видовме дека платата за гревот е смртта. Значи, Библијата зборува дека платата за гревот е смртта. Потоа, зборувавме и видовме преку Светото Писмо дали има некој праведен, дали има некој совршен на овој свет. Но исто така видовме во псалмите што ни опишува псалмистот Давид, зборува точно за расипаноста на луѓето. Колку човекот е расипан и колку е изгубен во овој, се разбира, свет. Каде по смртта? Тоа е интересното прашање. Но ќе зборуваме точно оваа вечер за потеклото на смртта. Затоа што луѓето имаат различни мислења дури по оваа прашање, од каде потекнува злото. И почнуваат да подкопуваат или да копаат или да бараат прашање во различни книги, да добиваат различни мислења. Но јас ова вечер би ја препорачал Библијата, поточно ќе зборуваме од Библијата. Библијата е книга на сите книги и таа ги има одговорите на сите наши прашања. Па дури за потеклото на смртта, од каде извира смртта? Зошто денеска ние умираме? Многу често пати разговараме со луѓето кои што се разбира се наши матични лекари, па многу и други се разбира професори кои што можеби се занимаваат со човековата природа или со самиот човек. Но за жал се уште немаме добиено одговор на оваа прашање. Зошто ние умираме? Која е причината што денеска човекот умира? Живее еден одреден период, се раѓа, живее одреден период, а потоа си заминува од овој свет. Но од каде потекнува, од каде изворот? Која е тогашка смислата ако се разбира нема живот после смртта? Зошто сме тука на овој свет? Која е тогашка смислата, се разбира, на нашиот живот? Всушност, дури овие три прашања ќе немаат никаква смисла ако немаме одговор за смислата на животот. Затоа што се уште денеска постојат трагачи на животот, луѓе кои се занимаваат точно со оваа прашање. Која е смислата што ние денеска живееме на овој свет? Јас верувам дека дадовме одговор па дури на овие прашања дека всушност животот наш има смисла на овој свет. И тоа како, се разбира, има смисла. Но, како што реков, почитувани слушатели, сакам да зборувам исто така за постанокот на смртта, но исто така и за последиците и за Божјото предупредување кон човекот. Човекот беше совршен и Бог совршено го создаде. Го создаде како круна од своето создавање и го твори со својата, се разбира, небесна рака. И тоа го видовме во претходните, се разбира, емисии. Видовме од каде произлегува и Ева. Видовме дека Ева всушност произлегува од Адам. И тие двајтата стана
едно тело или се едно тело, затоа што реков дека жената произлегува од човекот, која се вика Ева. Но кога зборуваме за смртта, сакам да се вратиме во Едемската градина, затоа што таму е изворот. Од таму можеме да го погледнеме потеклото на смртта. Од каде произлегува смртта. Всушност да видиме каква врска има Бог со сето ова. И дали тој е виновен и дали тоа беше Божиот план. Бог да го креира човекот како круна на неговото создавање, а потоа човекот да умире. Дали тоа беше, се разбира, Божијата намера. Почитувани слушатели, ја би сакал, ако даде Господ, да сме здрави и живи, се разбира, да зборуваме за потеклото на смртта. Меѓутоа, многу е битно и многу е важно и сакам да ве оставам со ова размислување. Ова е емисија. Да размислувате до наредната емисија, која што се емитува во каналот YouTube, се разбира каде после смртта. Прво, второ, потеклото или изворот на смртта. Беше на небото или на земјата. Ке сакам наредната емисија малку да ги подефинираме овие работи. Да зборуваме за гревот, каде за прв пат го гледаме гревот, но каде ја гледаме и смртта. Од каде извира едноставно смртта. Затоа што се што е креирано во овој свет има свој почеток. Од некаде доаѓа. Постои, се разбира, извор за сето ова. До тогаш имајте убава и благословена вечер и се разбира, Господ нека биде со вас. Не заборавајте, зборуваме за емисијата, поточно за тема каде после смртта. Се започна од Едемската градина. Назад во Едем, во рајот кој Бог му го создаде на човекот, за да може човекот да ужива и да ги ужива, се разбира, сите тие привилегии кои Бог му ги даде на човекот. Но до тогаш, Господ со вас нека биде, Бог нека ве благослови и се разбира, се слушаме со емисијата Гласот на вистината. Пријатна вечер.